Диабетичарите ќе ангажираат адвокати и ќе го тужат Министерството за здравство бидејќи 8 месеци нередовно им доставувало инсулин, глукомери и ленти за мерење на шеќерот во крвта, потврди за телевизија Стар председателот на Сојузот на Сдруженија на диабетичари Диме Велев. После нашите трпение, посветеност, верба, доверба, се бидејќи се потроши и истроши и наруши, од страна на Министерството за здравство единствено надлежно за лицата со диабетес, ние решивме да влеземе во правна битка со тоа Министерство, затоа што демократијата очигледно не функционира, нашата добра волја и конструктивност не беше почитувана, не е вреднувана. Тоа значи дека ќе го тужите Министерството? Не, постапката оди, според тоа што се информиравме, постапката ќе биде преставка до Министерството, пациентите ќе треба побараат мора право тоа да се случи, па во одреден период треба да одговори Министерството дали ќе даде терапијата и глукомерите и лентите. Доколку бидат одбиени, тоа ќе одиме на тужење кон судовите, секој во својата место на надлежност. Диабетичарите во правна војна со Министерството за здравство влегуваат откако ги потрошиле сите добронамерни методи, а за нивното здравје на никој не му е грижа, изјави Велев. Почно пациентите ќе влезат во битка затоа што ги не постои друг начин да ги добиеме нашите терапии, нашите антидиабетни терапии, нашите глукомери и ленти кои што ни следат со согласно закон и програма и буџет на државата. Во отворено писмо до здравство, Сојузот на Сдруженијата на диабетичарите истакнуваат дека е недозволиво државата да се расфрла со трошење, а диабетичарите да молат за лек и помагала кои регуларно треба да им следуваат. На 21 јули Министерството за здравство објави дека ја подпишало одлуката за избор на најповолен понудувач за набавка на сензори за континуирано мерење на шеќер во крвта за сите деца со диабетес, како и бремените жени и слепите лица кои првпат беше најавено дека ќе добијат сензори. До денеска доставата не е направена.